36 учесници учествуваа на успешно завршената планинарска тура под наслов Малешевијата во доцна есен, кои уживаа во планинарењето низ неколку живописни локации во околината на Берово. Од најмладиот на 17 години до најстариот со 68 години, како што истакнаа организаторите, успешно ја завршија целта на турата од 13,5 километри, на која дружењето, забавата и насмевката беше присутна цело време. Најавениот настан што се одржа во недела на 20 декември помина во одлично расположение. Како што беше најавено, настанот се одржа по сите препораки за заштита од ковид-19. Времето беше прекрасно, прекрасен ден за престој на планина. Временските услови беа на наша страна. Како што веќе кажавме, турата беше во должина од 13,5 километри, при што зададената цел ја посетија учесници со послаба физичка спремност и со различна возраст. Учествуваа 36 учесници, млади од 17 години, па се до најстариот учесник на негови 68 години. Учесниците, задоволни од планинарската тура, ја поздравија идејата и задоволни од прекрасните гледки кои ги нуди Малешевијата, најавија дека секоја следна ваква активност би била добредојдена за нивно повторно присуство и активно вклучување во нивната реализација. Новоформираното здружение Pathfinders, кое беше организатор на планинарската тура, не застанува тука. За нашата редакција ни открија уште едно случување кое е во најава да се случи на 31 декември. Станува збор за новогодишен офроуд со џипови низ планините на Малешевијата, во која можат да земат учество сите заинтересирани. Следниот датум за настан промотивно ви го откриваме вам. Ние сѐ уште го немаме објавено, па вие сте првите што дознаваат, воедно сте и поканети. Новогодишниот офроуд е настанот кој ни е замислен за 31 декември, на Нова година. Доколку временските услови ни излезат во пресрет, благовремено ќе го најавиме настанот за следниот викенд. Здружението за планински туризам, спорт и млади Pathfinders цврсто чекорат кон остварување на своите цели, па се надеваат дека во идно време ќе добијат поддршка и од Општина Берово и од приватниот сектор во Малешевијата за развиток на алтернативниот туризам во нашата општина.